Нема што многу да се каже, ете. Бевте дел присутни од најавата за денешното рочиште и денес се одложи. Се надевам дека наредното конечно ќе почнеме да се соочиме во судница, како што е редот, како што предвидел законот, каде единствено може да ги изнесуваме фактите, доказите. А обвинителството останува на поднесеното обвинение. Уверени сме во силината на доказите кои ќе ги изнесеме пред судот. Не знам, веројатно е страфот токму од доказите, овој обид за одбегнување на почнување воопшто на расправата и соочување со доказите. Понекогаш и после тешка битка, одбраната во Македонија успева да ги извојува своите права. За жал, тоа е трошење енергија на нешто што законот го гарантира и Конвенцијата за човекови права, но конечно, гледате колку време чекате, неколку часа ни требаше да го убедиме судот. Еве, конечно и јавниот обвинител не се спротивстави да ни одобри, замислете, да го проучиме предметот. Доволно време, за да можеме да подготвиме одбрана. На друго место тоа се добива со обичен поднесок. За жал, ние мораме да се трудиме, да се бориме, да биеме битка, да ги добиеме тие права. Но како е да е, малку, но колку толку, за нашиве судови и тоа е доволно. Инаку одбраната за ваков предмет бара 30 работни дена, добива 15. Тоа е нашето правосудство. Но еве и за 15 дена ќе се обидеме да завршиме, да го подготвиме Жан, бидејќи вистината ја подготвува одбраната.